Со оглед на тоа дека претседателот одбива да го потпише законот за ратификација на договорот, мислам дека тоа би можело да се изведе, не претендирам на тоа дека е ова единствено решение, значи, предлог за размислување, дека може да се изведе така што Уставниот закон ќе содржи посебна одредба според која договорот станува составен дел на домашниот правен поредок по прогласувањето на уставните амандмани и нивното стапување во сила, со потпишување на законот за ратификација на договорот од претседателот на Собранието, наместо претседателот на Република Македонија. И исто така Уставниот суд, овај Уставниот закон би требало да ја исклучи во тој случај надлежноста на Уставниот суд да ја оценува согласноста на договорот со Уставот на Република Македонија.